Така е, време е да си кажем или редовната рубрика во склоп на нашата утринска на Телма, каде што се разбира зборуваме за актуелни теми и настани, а еден убав настан кој што ни е повод да зборуваме е се разбира настанот кој што ќе се случи на 13 и 14 во општината Градско и по тој повод денеска зборуваме со градоначалникот на Градско господинот Киро Нацков. Па добро ни дојдовте. Добро господине е, Нацков, да. Драго ни е што одвоивте време за нели гостување во нашата утринска, драго ни е што сте овде. Поводот ни е нели сепак настанот, но би сакал малку и да продискутираме за вашата општина. Немаме често прилика нели да се дружиме, но еве ова нека биде нели првичен повод и се разбира постојано што се несува до гостувањата и комуникација и дружење за се она што вашата општина го прави, вие како градоначалник на општината, верувам дека ќе ги удостоиме и нашите гледачи, граѓаните и од општината и околината, сите оние кои што се заинтересирани со сите оние информации кои што се актуелни од таму. Ви благодарам. Прво сакам да ви се заблагодарам за поканата, за да бидам гостин во вашата емисија, која што е прилично гледана на територија на Република Македонија, и да продискутираме и да зборуваме малку за општина Градско и за тоа што ќе се случува деновија, односно конкретно тоа што е актуелно кај нас е 13 и 14 јули, односно Павловден, кој што за прв пат ќе биде, така речи, јавно обзнанен како патрон на општината, за кој што ние во однос на тоа ќе организираме настани кои што ќе се случуваат два дена. Прво на 13 јули започнуваме со свечена академија кој што ќе се случува од 10 часот, потоа имаме делење на Савски колач кој што ќе се случува на црквата која што е во изградба, значи на незините темели, а во вечерните часови ќе имаме забавно-културна програма која што ќе започнува некаде од 19 часот и ќе трае таму некаде до полдник до 24 часот, а во текот на утрешниот ден, каде што во меѓувреме ќе имаме наши пријатели гости од Полска, од наша партнер општина или избратимена општина, ние Боцко, кој што ќе присуствува незиното културно-уметничко друштво кое што се вика Калина, тие ќе ни бидат гости во текот на целата недела, а на 14 јули заедно со нашето културно-уметничко друштво стоби ќе имаат заеднички настан, ние тоа окрстивме македонско-полска вечер. Добро, ќе се навратиме на настанот. Убаво е како увертира нели поводот кој што ни е овде во денеска нели за вашето гостување. Сепак дефинитивно тие настани се потребни за самата општина, популаризација за општината. Еве повод да, нели преку тој настан да се зборува за Градско, па и повод да се посети Градско и верувам дека ќе останат како традиција и треба да се прават. Ќе стигнам до настанот и ќе ве прашам зошто баш сега нели какви се плановите за тоа. Ја би почнал прво со нели како винска општина, плановите околу тој дел кои се во општината генерално за нели за вината, за производство на вината и за винарите нели. Популаризацијата на самиот настан ние го гледавме од аспект на тоа да во самиот наслов на настанот имаме градско храна, вино и традиција. Значи неизбежен момент за нашата околина, односно за тој предел од Македонија е всушност виното. Во нашиот регион и на територија на Општина Градско има мали семени винари и на територија на целиот Вардарски регион ги има доста. И ние сакавме на тој начин, всушност, преку нивно представување, каде што ќе имаме гости од прилика десетина винари и ќе имаат свои штандови на самиот настан, да го популаризираме и виното. И на нашите гости кои што ќе дојдат и од територијата на Македонија и надвор од Македонија кои што веќе ни се најавени, ќе сакаме да ја представиме Македонија како земја каде што се произведува добро и квалитетно вино, а ние како центар, односно срцето на Македонија, каде што имаме сериозно голем број на сончеви денови и мислам дека имаме и доста квалитетно вино. На тој начин, всушност, ќе го популаризираме и самиот производ. Имате ли добра соработка со винарите? Рековте, малите винари сега се хит и во светот, а бога ми и кај нас, и многу придонесуваат. Се разбира колку сте расположени да им излезете во пресрет, со какви проблеми се соочуваат, каде што општината може некако да им... Во делот каде што ние имаме ингеренции, значи еве при организирање на ваков вид на настани, каде што ги каниме, тие ќе дојдат, ќе присуствуваат, инаку ние во делот на земјоделието немаме ингеренции. Тоа е кај нас централизирана работа, значи Министерството за земјоделие ги има апсолутните ингеренции и помошта. Ние се обидуваме со организирање на ваков тип на настани всушност да ги популаризираме колку можеме повеќе и со нивното присуство всушност тие да имаат и некаков вид на бенефит. Да. Кога сме веќе кај лозарите, нели за добро вино потребни се сите тие услови, рековте сончеви денови и така натаму, да, но потребно и вода. И минатите денови имаше протести околу нели водоснабдувањето.
како ќе се решаваат, со оглед на тоа дека имавме економска криза, голем дел од општините имаат навистина големи трошкови што се однесува до јавните предпријатија, па така што верувам дека и тука лежи проблемот, но очигледно има и нели работи кои што други треба да се преземат за да имаат самите лозари нели можност да ги наводнуваат лозјата. Како што споменава целата економска криза и сето ова што ни се случуваше и ни се случува се уште секојдневно, ние ни се појави уште еден сериозен проблем, односно тоа беше хаваријата на системот за водоснабдување, така наречен Макарија, каде што дојде до ситуација да едноставно со таа хаварија ние повеќе немаме вода за наводнување. Значи тоа освен нашата општина погодена и соседната општина Росоман, организиравме протести се со цел да покренеме прашањето на малку повисоко ниво за да се сватат за што станува збор луѓето кои што така да речи имаат ингеренции врз целиот систем за водоснабдување. Колку што имам јас информации таму се работи, но сезоната веќе полеко одминува. Ние сме директно погодени како населено место и како општина со оглед дека ја немаме водата за водоснабдување и како рурална општина за вадење на бавчите, нивите и така натаму. Луѓето мора да се снаоѓаат па ја користат водата која што е за пиење и за лична хигиена за наводнување што представува уште дополнителен проблем, па мораме се соочуваме со рестрикции, се обидуваме секојдневно со одредени соопштенија, комуникација, тета-тет средби со населението да се разобедуваме да се користи водата колку што е можно помалку за да може да нема рестрикции, односно сите да бидат целосно фатени. Како може да се реши се летово вака брзински овој проблем, се додека не се опфати сериозно? Ништо, во одги решаваме проблемите, се обидуваме по пат на рестрикции сите домаќинства да имаат колку може повеќе вода, доколку таа се користи како што треба, секе биде во ред, но со оглед дека ние сме а за културите, така малку таа, тврдоглави. Како ќе успеат да ги наводнуваат културите и лозијата конкретно за која што зборуваме, нели? Па во моментов луѓето се снаоѓаат секој на свој начин. Буквално се оставени сами на себе, се борат колку што можат, тоа што имаме информации во самиот за самиот проблем, за самата хаварија е дека се работи, но најоптимистичките варијанти се некаде околу 15 јули дека може да дотече првата вода, така до тогаш со врнежите кои што да, е, сега, ние на помош сега за да, сега. Сега помага и тоа прилично добро помага. Да. Еве и претходниве неколку денови имавме сериозни врнежи на дошт, така да тоа што преска вие разговаравте во делот на метео кога ве слушнав, кога рековте ќе дојде ли крај на дождот. Вие велите нека продолжи. Нека продолжи, да. Добро, но во секој случај ова важно време смета и на земјоделските култури. Кој што тоа, добро е врнежите да продолжат. Но добро е, да, што се несува во овој контекст. А други реални проблеми имаат ли лозарите во кои што сте вклучени вие како општина за решавање, освен водоснабдувањето? Не, ние немаме ингеренции, тие имаат проблеми секогаш стандардно секоја година со откупната цена, имаат сериозни проблеми со откупот на самото грозје. Лани беше критична година, оваа година ќе видиме како ќе се одвиваат сите тие работи. Колку што можеме помагаме во однос на нивното действување, кога треба нешто да се подигне, некое прашање, дали медиумски или на било каков друг начин стоиме на располагање, се останато ние во тој дел немаме ингеренции. Да. Тоа е на малку повисоко ниво. Вие сте како општина крстопат, може да кажеме, нели? Така што значаен и изградбата на оној експресен пат, до каде имате ли информации? Може би немате ингеренции целосно, нели? Но во секој случај информациите се тука, кои што и вас ве за сега. Зборуваме за експресниот пат, нели? Градско прилепак. Да. Да, значи, ние сме историски крстопат. Наназад, колку и да се вратиме низ годините и низ вековите, градско како општина, односно како место, и пред да биде општина и пред да биде населено место, од секогаш претставувало главна алка, не само на Балкано, туку во Европа. Главната красностица и сега автопатот Е71 кој што не поврзува со Грција, не знам дали знаете, ние сме едни од првите кои што имаат железничка станица која што е изградена пред поголем број на години, односно таму после Првата светска војна, од третата најголема на Балканот, значи после Београд и Солун, третата најголема железничка станица изградена токму во Градско, од тие економски причини, главниот крстопат од Солун да се пренесе стоката низ Балканот и низ остатокот од Европа, која што доаѓа по морски пат, Градско била главното место од каде што се стационирала целата стока и подоста се распрснувала ни секаде низ Европа и токму таа всушност железничка станица го прави населеното место. Покрај таа железничка станица подоста се доселуваат голем број на луѓе и така тоа место се шири, станува населено место и станува општина. И општина е до 63-та година, подосна после 63-та година е укината, за да подосна во 1996-та година повторно стане општина и се, како да кажам, се урбанизира самото населено место и продолжува да се
да се шири, развива. Да. Ме прашавте за експресниот градско прилеп, тоа е сега. Па за возови не можам да ме прашам, пошто имаат проблеми. Да, имаат железници, така, точно, да. Нека стои железничката станица како така, тоа е. Да, автопатот се работи, можеби на одреден временски период малку со позабавено темпо, но се работи на него. Тоа што го спомнавте во делот на Крстопатот, тоа колку е добро, толку и лошо за нас. Прво за во делот на движењето и во делот на изградбата на патишта, да, позитивно, но во делот на Крстопатот градско ќе биде малку одминато тој пат. Така да, ако предходно автопатот Е71 има направено голем проблем, затоа што сите возила кои што предходно, нели, до 90-те години поминувале или сакале да се движат на југ, кон Грција, кон Солун и кон Крајбрежето, морале да поминат во населеното место. Сега некако е одсечено. Да, прилично одсечено и тоа влие сериозно на економскиот дел на самата општина. А сега, дополнително, со изградбата на овој пат, тоа мислам дека ќе биде малку повеќе одсечено. Така да, во секое лошо има и нешто добро и во секое добро има и нешто лошо. Да. Добро, зборуваме малку и за другиве инвестиции, инфраструктурни, на што се работи, кои се плановите следниот период, за што има средства. Да. Пак ќе спомнеме кризата, но мора да има средства и мора да се реконструираат некои. Најголемиот дел од работите кои што ги работиме ние, можам слободно да кажам, се средства исклучиво од буџетот на општина Градско. Значи, помошта од државата е релативно, можам слободно да кажам, минимална. И врз основа на тоа кој што го имаме како средства, се обидуваме да реконструираме колку што можно повеќе патишта и колку повеќе улици кои што предходно се уништени или воопшто не се направени, па сега ги правиме одново и така натаму. И како што и самиот иди спомна во целата оваа криза, всушност, ја така сакам популарно да кажам, употребуваме збор, се бориме. Борба е. Во вистинска смисла на зборот. Секој дневно. А има нешто што да е планирано и мора да се направи следниот период, што, да речеме, луѓето очекуваат и бараат? Па, освен улиците кои што се веќе споменати со годишната програма кои што ќе се реконструираат, тоа што со сигурност можам да најавам, ќе имаме реконструкција на централното градско подрачје, односно ќе го реконструираме, популарно кажано, нашиот плоштад кој што не е реконструиран веќе 30-ти на години. Тоа ќе биде некаде во втората половина на септември, очекувам да почне да се прави. Да. Кога сме веќе ке реконструкциите и се разбира градењето и изградбата, веројатно и за да ги поттикнете младите да останат во Градско, тука се училиштата и градинките кои што исто така или треба да се прошират или треба да се обноват. Прочитав за основното училиште дека имало обновување или мала реконструкција. Докај сте во тој дел со тие планови? Во делот на училиштата и во делот на градинката ние може слободно се. И вие сте професор, само да споменаме, значи во тој дел сигурно малку повеќе сте. Па таму најмногу работи. И ги знаете, да, па и ги знаете реално потребите. Видете, знаете, децата се многу искрени и многу чести, тие не знаат да глумат, за разлика од возрастните, кои што може да си кажуваме разни приказни и да си се убедуваме колку сме фини, паметни, убави. Кај децата такви работи нема, тие слободно знаат да кажат што е добро, а што лошо. И всушност од таму и од љубовта кон нив потикната, ние во првата година реализиравме неколку проекти кои беа насочени директно кон децата. Единствени сме во Македонија каде што имаме бесплатна градинка. 100% финансираме, субвенционираме секој родител кој што сака да го испрати детето во градинка, општината плаќа. Тоа е подобрување во таа насока, потоа во делот на семејниот буџет влијаеме директно. Од месец мај за прв пат воведовме бесплатен оброк за сите деца од прво до пето одделение. Зборувам за бројка околу 170 деца добиваат бесплатен оброк и ќе го добиваат од 1 септември. Што исто така директно влијае. Што и треба да се воведе на ниво на држава, јас би рекол, добро. Па во оваа криза инициативата, да, влијаеме. И да нема поделба кај децата, ова јадело, нели, но тоа е вишке друга тема. Сите јадат исто, да, и од социјален аспект, од секој аспект. Потоа воведовме за делот на новороденчињата субвенција од 10.000 денари за секој новороденче. За прв пат воведов, така речи, субвенционирање на најдобар основец, најдобар средношколец и најдобар студент, кој што во текот на учебната година ги помагаме целосно. На тој начин, всушност, сакаме и овие кои што деца учат, работат, се трудат, даваат се од себе, малку да ги подигнеме на пиедестал во однос на другите, а и во целата економска ситуација таква каква што е, да помогнеме максимално колку што можеме. Сега, следна учебна година, ќе имаме исто така нови деца кои што ќе има повторно конкурс, значи тоа нема да прекине. Yes. Нити новороденчето нема да прекине, нити овие претходно кои што ги спомнав, веќе подолг временски период, нели, си оди бесплатната градинка, а исто така од 1 септември направивме анкети и пред да го воведеме бесплатниот оброк, и сега од кога заврши училишната година, па без малку 100 од 100 родителите се задоволни во однос на тоа што можев да го забележам.
има некои одредени минимални минијатурни работи кои што треба да ги смериме. Во делот на храната на кој што на децата не им се допаѓале, сето останато е сосема окей. Добро, и колку ова се успешни, да ги речеме, проекти, иницијативи за младите да останат? Колку вие се борите како општина со оцелувањето и овој период кај што сме сведоци на се повеќе заминување на млади семејства и млади и за работа и за живот надвор? И нашата општина исто како и целата држава е офатена, како да кажем, од ова што ни се случува, тој бран Бела чума или како и да ја наречеме, тоа се гледа секојдневно. Значи, блиски наши луѓе, пријатели, комши, секојдневно слушаме како се иселуваат. Градско не е имун на сето тоа. Ова, всушност, овие мерки кои што претходно ви ги споменав, требаше или треба да влијат на сето тоа, колку што можеме максимално да им помогнеме на луѓето или барем да им покажеме дека, еве, навистина некој се грижи, мисли, се обидува нешто да направи, се бори со сегашната ситуација, толку колку што може. И на тој начин сакаме да влијаеме, па ќе видиме. Тешко е. Да, тешко е тоа дефинитивно. Ајде за убаво сме денес тука и нели да се вратиме повторно на настанот со кој што почнавме и ние повод за гостувањето, рековме Петровден се прославува и ќе се слави Павловден. Па извини Павловден, се извинам. Од 13 и 14 јули настан кој што првпат ќе се случува оваа година со тенденција да биде традиционален, рековме убаво е за самата општина и добро е што повлеков иницијатива и ви текна нели и градско да има некаква манифестација, барем еднаш година да го спомнеме и да го посетиме, нели? Така. Спровоцира нешто. Да. Па тоа ни беше идејата, главната идеја. Беше. Веројатно да, тоа е идејата. Да, идејата трае веќе 3-4 месеци да направиме настан и се провлекува повеќе идеи вака да биде, така да биде, како да изгледа, што да тоа правиме, а претходно веќе беше донесена одлука од претходниот совет за Павловден да биде, односно Свети апостол Павле да биде патрон на општината и ајде да ги споиме тие две работи кои што ги планиравме да биде две во едно и решивме да направиме манифестација да биде токму на тој ден, иако во меѓувреме неколку пати го ја менувавме датата на случувањето на самиот настан и од тоа што го планиравме подолг временски период, тоа што го смисливме како концепт ќе биде на 13 и 14 јули. Така, 13, да. Со тенденција нели да биде. Дај Боже, да. Верувам традиционално. Верувам дека тоа ќе влезе во планот на годишната програма и ќе се остане како такво. Рековме, значи, 14 јули има, ајде уште еднаш цел оној план и распоред тоа што се ќе се случува од рано утрината, ќе има навистина програма за сите, дури и за најмладите и нормално вечерта нели за семејствата и сите оние кои што ќе се забавуваат со оние пејачи и ѕвезди кои што се дел од тоа. Да, ајде уште еднаш ќе повториме програмата, значи започнуваме во 10 часот наутро со но и оние кои што сакаат да дојдат, затоа ви велам да ги нели да им кажеме во кој дел каде што можат да посетат. Значи од 10 часот започнуваме со на академија која што ќе биде посветена на нашиот патрон, односно на Свети апостол Павле. Во 11 часот на темелите на самата црква ќе се дели Савски колач. Сето тоа е отворено и за сите граѓани, така не е само општината. Ќе има отворена покана за сите, точно, апсолутно сите кои што сакаат да дојдат. Првото ќе се случува во Домот на културата, второто на самата црква, значи тоа што претходно ви го споменав. Потоа се прави одредена мала пауза. Извини, во изградба рековте. Да, во изградба е црквата, да. Какви се плановите? Ќе биде ли довршена, завршена? Па, правиме максимални напори да не откриваме предвреме, значи имаме благослов од нашиот епископ, неговото правосвештенство Агат Ангел. Тоа ќе го обзнаниме и на денот, значи во меѓувреме ќе започне сериозно со изградба самата црква и на тој начин всушност мислам да не давам предвремени некои прогнози, а ако се биде како што треба за брз временски период, мислам дека ќе ја затвориме како ќе го добие својот облик. Така, финиширана. Да. Потоа, после црквата? Значи, потоа правиме одредена пауза заради временскиот период, затоа што сме сред лето, не знаеме какви ќе бидат горештините и подоцна продолжуваме во 19 часот, како што спомнавте, манифестацијата ќе започне од 19, ќе трае до полноќ. Прво ќе биде за најмладите, ќе има дел, па ќе имаме народна музика, потоа забавна и потоа за така речи тинеџерската публика до касните вечерни часови.
ќе имаме добро вино, ќе има добра храна, тоа со сигурност. Тоа тоа не се не сомневаме, па затоа има манифестација во првенствено, така. Таман работа без вината. А во текот на утрешниот ден ќе имаме македонско-полска вечер со нашите гости од Полска, имаме една партнер општина, збратимена општина, каде што нашите игрорци беа присутни на нивниот фестивал изминатиот временски период, сега тие во наредниот период ќе ни бидат наши гости, така да мислам дека ќе си поминеме убаво. И тука ми иницира уште едно прашање, обично често слушаме нели збратимување со општини, со градови, општина од Македонија се збратимила нели со работка со град или земја и така натаму, или друга општина. Што значи таа соработка? Каков е договорот? Што се подпишува? Што се очекува во таа комуникација? Па во конкретниот случај, значи од започнувањето на мојот мандат до сега јас имам направено збратимување со две општини, едната е од Република Хрватска, едната е од Република Полска, значи отприлика за овие 18-19 месеци колку што сум градоначалник и мислам дека треба тоа уште повеќе да го интензивираме. Значи и па имаме културна соработка, еве на пример во конкретниот случај. На ниво на култура или да речеме и во оној бизнис дел или тука не се меша. Па во се, во се, во се. Значи кога ни беа гостите од Хрватска, ги разгледувавме можностите за инвестиции, тие имаа исто така винарија, ние имаме винарија, значи вообичаено гледаме се збратимуваме со региони и краеви кои што се слични нашио, значи се рурални општини слични нашата, ги имаат истите проблеми, истите карактеристики за да можеме да соработуваме, да разминуваме идеи, мислења, идеи, проекти и затоа што тие се општини кои што потекнуваат од земји кои што се членки на Европската унија, да можеме да бидеме вклучени во проекти затоа што ние се уште ги немаме започнато пристапните преговори и не можеме и имаме проблем сами, во тој дел од пазарот, да, не можеме не можеме да аплицираме на тие грантови и тие фондови кои што се исклучиво за земји членки или за земји кои што ги имаат започнато преговорите. Но можеме како надворешна членка, како земја, како партнер општина на некоја земја, на некоја општина од земја членка на Европската унија, можеме тоа да го реализираме. Можем да најавам и сега. Веќе сум во преговори, во план, некаде во втората половина на септември, да склучиме договор со уште трета општина, која што е од земја од Западна Европа и која што е многу карактеристична со нашиот регион, повторно во делот на лозјето, виното. Значи, тоа е збратимувањето. Мора да се држиме до тој дан. Да. Не, во секој случај, верувам дека е тоа првенствено заради нели добробит и некаква си соработка, претежно и во бизнис делот, а потоа и нели на овој културен дел, кој што е нели со размена на разни ете културни друштва и така натаму, може да се постигне убава соработка. Драго ми беше, имавме пријатен разговор, верувам ужива и гледачите. Еве ова беше повод да ги поздравиме сите во Градско и се разбира да ве поканиме заедно со нив да присуствувате на настанот кој што ќе се случува 13. и 14. јули токму во Градско. Интересна програма, деталите ги имате и на социјалните мрежи, нели, така што можете да се подсетите и да си ставите во план за ова лето. Благодарам уште еднаш. Ви благодарам за поканата и се гледаме на 13. Се гледаме.